Цели два дена јавноста ги очекуваше одговорите од министерката за култура. Госпоѓо Канчевска, денес вие признавте. Во Министерството за култура е исчезната тендерска документација. Прво, вие денес се обидовте да се извадите од мега аферата Патриотска метла со оправдувања дека е исчезната документација за поништени тендери. И второ, дека дел од тендерската документација која е исчезната не се однесува на Скопје 2014. Ова се ноторни лаги и скандалозни тези. Госпоѓо Канчевска, кој ви дава право со таква ароганција да тврдите дека нема ништо спорно, затоа што се работело за документи од поништени тендери? На јавноста е многу добро познато дека еден од методите за криминал и корупција и местење на тендерите е токму поништувањето на тендерите. Вообичаена пракса за оваа власт е после поништување на тендерите да следи склучување на непосредна спогодба во четири очи со однапред познат изведувач. Токму затоа и мора да ја чувате документацијата за сите евентуално поништени тендери. Госпоѓо Канчевска, денес потврдивте дека сме биле во право кога тврдевме дека Патриотска метла е многу поголема и чистела и документи и за тендери кои се надвор од Скопје 2014. И тоа за вас не е ништо спорно. Како да криминалот со проекти надвор од Скопје 2014 е легален и легитимен. Страшно. Госпоѓо Канчевска, сега ќе ви помогнеме да се сетите точно која тендерска документација исчезнала од вашето министерство. И тоа за дел од тендерите кои не се поништени, како тоа што го направивме и вчера. За тендер заведен во архивата под број 84/08, отворена постапка број 21/08 за Музејот на ВМРО од Скопје 2014, и склучен договор со фирмата Неймар Инженеринг, исчезнати се понудите на учесниците во тендерот. Одиме понатаму. За уште еден објект од Скопје 2014, Стариот театар, ситуацијата е следна. За тендер, заведен во архивата под број 35/07, отворен повик број 6/07, за кој е избрана фирмата Константа Инженеринг од Белград, исчезнати се понудите од сите учесници на тендерот. За тендер, заведен во архивата под број 48/07, отворен повик број 9/07, понудата повторно на фирмата Константа Инженеринг од Белград е исчезната. За тендер, заведен во архивата под број 22/06, кој се однесува на изградба на карабината на Стариот театар, за кој од повеќето фирми е избран АД Бетон Штип, исчезнати се понудите на учесниците. За тендер заведен во архивата под број 27/06, исчезнати се понудите за сите пет фирми кои учествувале на тендерот. Госпоѓо Канчевска, знаеме дека денешното ваше признание ве прави конфузни. Потполно разбирајќи ве, ви даваме дополнителна помош. Проверете ги тендерите архивирани во Министерството за култура под следниве бројчиња. Број 6/08, отворена постапка 2/08. Број 34/08, отворена постапка број 7/08. Понатаму. Број 8/08, конкурс број 2/08. Понатаму. Број 7/08, конкурс 3/08. Број 27/08, конкурс 7/08. Понатаму. Број 15/08, отворена постапка 4/08. Број 45/08, отворена постапка 10/08. Број 62/08, отворена постапка 16/08. Поконкретно од ова, здравје. Сосема на крајот, госпоѓо Канчевска, ако за вас мега аферата Патриотска метла е само повреда на вашиот углед и угледот на Министерството за култура, ве прашуваме: зошто најавувате дека ќе барате одговорност од државните службеници кои се дел од секторот за јавни набавки во вашето министерство? И зошто за мега аферата Патриотска метла е отворена истрага во Министерството за внатрешни работи? И уште нешто на крајот. Која е целта на истрагата во МВР? Да ги разоткрие виновниците или да ја заташка мега аферата Патриотска метла?